Да троши време во пренесувањето на топката. Кој сега ќе се обиде? Ворку, завршен обид на Ворку. Прецизност и во шут. Со кого ќе одигра? Ево го Костовски, тој има право да бие за три поени. Тежок шут, нема кош. И екипата на МСТ Скопје Аеродром ја одбрани куп титулата од претходната сезона. Дојде до 12-тиот триумф во Купот на Македонија против Пелистер во драматична завршница на крајот, 62 спрема 60, за рекорден 12-ти освоен куп во историјата на ова натпреварување. Сосема заслужено се успеа да ги пребродат сите проблеми со кои што се соочија во овој натпревар, и повредата на Војдан Стојановски на задната ложа, и петте лични грешки на Дамјан Стојановски, и одличната игра на Пелистер, кој што во најголем дел водеше, особено во второто полувреме, па и во последната четвртина, но заглави резултатот од оние 55-55 на речиси 8 минути до крајот. Оттогаш Пелистер постигна само 5 поени, додуше и МЗТ Скопје до последниот напад исто толку. Се играше по жица, Пелистер не успеа да одолее, да издржи на притисокот и да дојде до првиот трофеј во историјата на клубот кој што постои 76 години. Битола одличен организатор овие три дена на кошаркарскиот куп на Македонија, но се покажа уште еднаш таа ДНК, таа шампионска крв која што имаат кошаркарите на МЗТ Скопје Аеродром, сакале некои да признаат или не, го имаат тоа од 2012-тата, може.